Me fillimin e pandemisë, veçanërisht në gjysmën e parë të vitit, shtohet edhe interesi i qytetarëve për sigurim shëndetësor privat, i cili i mbulon shërbimet shëndetësore edhe në spitalet private. Në vetëm 6 muajt e parë të këtij viti, 10 kompani sigurimi kanë lidhur 9870 marrëveshje për sigurim shëndetësor privat të 38365 personave. Për këtë qëllim, të siguruarit kanë investuar 232.5 milion denar për periudhë 6 mujore, kurse dëmshpërblimet e paguara për sigurim shëndetësor privat kanë arritur deri në 1.5 milion euro. Приватното здравствено осигурување е осигурителен производ кој последната година во време на пандемија доживеа екстремен и забрзан раст. Само колку за информација да имате, 38% во првите 6 месеци од оваа година имаме раст на приватното здравствено осигурување во однос на истиот период од минатата година. Она што е можеби уште побитно е дека исплатените штети, износот на исплатени штети во првите 6 месеци оваа година е за 87% повисок во однос на исплатените штети на име приватно здравствено осигурување во истиот период од минатата година. Nga kompanitë e sigurimeve konfirmojnë se ka rritje të interesit për sigurim shëndetësor privat dhe se ky produkt i ri është sfidë për ta, por shtojnë se nuk kanë përfitim të madh, sidomos gjatë kohës së pandemisë. Оно што го следиме будно е оној предлог на владата да се ограничат условите во приватните болници за лекување од ковид, затоа што во моментот само немаме никаков горен лимит до колку може да чини фактурата за еден пациент, и оно што го слушаме е дека нема точен вид на третман како пациентите унифицирано не може да се лекуваат, туку тоа зависи од случај до случај. И тие непознати би ги нарекол предизвикуваат за нас голем проблем, бидејќи не знаеме до каде евентуално кога би се пуштиле би го носеле ризик. Интересот е зголемен, како што напоменав на почетокот, меѓутоа тоа од друга страна исто и произведува значи зголемена и бројот на штети, преку 430 штети оваа година до денешен датум. Оваа класа на осигурување генерално произведува големи трошоци. Овој продукт, доброволно здравствено осигурување, спаѓа во делот на обшествено одговорни продукти и можам да кажам дека не произведува добивка која што би значала нешто за компанијата, меѓутоа од друга страна па тоа е она што ние како компанија одговорна треба да го заеме кон осигурениците. Shuma e dëmshpërblimeve të paguara bruto tashmë arrin 5% e dëmshpërblimeve të përgjithshme të paguara, që është një rritje serioze në biznesin e sigurimeve. Në 6 muajt e parë të këtij viti, kompanitë e sigurimeve që shesin polisa për sigurim shëndetësor privat kanë realizuar pagesë për 9144 kërkesa për dëmshpërblim ndaj të siguruarve të tyre, dëmshpërblimi më i lartë individual i cili është paguar, kurse i mbuluar nga sigurimi shëndetësor privat është 610.000 denarë.